Експо Илинден од 26-27 јуни 2025, прв регионален сајм од ваков тип во Македонија. Колешката Елизабета Кузмановска е на терен заедно со граначалникот на општина Илинден да ги слушнеме, да ги видиме што има да кажат на оваа тема. Бети, добро утро. Дали сега дувка, Бети, во првото јавување не беше свежичко, дали сега е пријатно да се биде на отворено? Не. Добро утро уште веднаш ќе ти одговорам, не е свежичко, не е дувка, уште потопличко. Мака малку шеговито ќе го кажам, меѓутоа да, навистина уште поголем замав зема сонцето, така да, како што споменав и во првото линковско вклучување, водете сметка, не се изложувате на сончевите зраци и на висока УВ вредност. Како што најави, се наоѓам во општина Илинден, прекрасно место, веднаш морам да кажем, заедно со снимателот Јован Божиновски, споделивме дека прекрасно место за живење, урбанизирано и некако веднаш на прва слика кога ќе се дојде тука се забележува дека се е убаво уредено. Меѓутоа, дојдовме тука, ти веќе во најавата кажа, прв регионален сајм за економски развој, домаќин општина Илинден, токму каде што ќе се случува утре и задутре, односно 26 и 27, се наоѓаме во спортската сала, каде што ќе се случува сајмот. Добро утро! Добро утро и добре дојдовте. Ви благодарам. Ајде веднаш да почнеме со утрешниот настан. Го подготвувате подолго време. Така. Најпрвин благодарам што дојдовте и ете што можеме да разговараме на многу теми, а првата тема е овој настан што не очекува утре и задутре. Имено се работи за еден прв регионален сајм, како што спомнавте, на компании кои што ќе имаат простор да се изложат тука кај нас во Илинден, односно Експо Илинден 2025 година. Прв ваков настан, историски ден за Илинден, затоа што никогаш ваков настан на нашата територија сме немале. Иако Илинден, меѓу другото, е препознатлива и по бизнис, индустрија и така натаму, еве дојде и тој ден, Илинден заедно како општина во партнерство со Панекс Експо да организира еден ваков сајм, регионален сајм на компании кои што ќе можат да искористат оваа прилика, да ги прикажат своите производи, да се вмрежуваат, да склучуваат договори, да се запознаат со заедницата и така натаму, а воедно и граѓаните ќе имаат можност да дојдат, да ги посетат овие штандови на компаниите кои што ќе бидат тука деновиве изложени, така да е инзвореден настан на кој што очекуваме над 40 компании, 40-50 компании кои што ќе бидат изложени. Настан кој освен кој што ќе во спортската сала ќе има и надворешен дел, така да за овие два дена кои што начекуваат во четврток и петок ќе имаме изложување и надвор, значи на паркингот тука пред салата. Ќе има дегустација на храна, ќе има музика, забава, така да нема да бидеме само стрикно сајмот, него ќе има многу забава, многу дружење, многу вмрежување, многу интересен настан и ги повикувам сите да дојдат да го посетат. Општината со што ќе се представи? Има општината ќе има свој исто штанд на кој што ете заедно со своите јавни претпријатија, средното училиште и така натаму ќе биде исто презентирана на овој сајм. Општината е тука да помогне во мрежувањето, да ги прикаже своите потенцијали, да ги покаже идните планови, но воедно да понуди партнерство и соработка на бизнисот, затоа што општината е еден, како да кажам, една точка на поврзување помеѓу бизнисот, граѓаните, така да јавниот сектор мора да биде на средината и мора да биде и сервис и услуги да дава, но воедно и да ги води работите напред, но да ги влече да го влече развојот. Така, општината мора да има бенефит затоа што навистина еден голем убав настан значаен од економски аспект. Така е. Економски, а локален и регионален. Така. Бидејќи сте гости на утринската програма, би сакала да го искористам и вашето присуство. Може да се забележи дека некако, а и овој период, летниот, пролетниот, има голема градежна офанзива, морам така да кажам. Ајде некако со сообраќајната инфраструктура постојано. Не мора да значи дека и во летен или пролетен во текот на целата година работите. Така е, како што напоменавте, изминатиот период, во моментов и идниот период, сме во сериозни инвестиции, во сериозна градежна офанзива.
Освен сообраќајната и патната инфраструктура, тука се и други проекти кои што се работат тековно и кои што ќе се работат идниот период, но еве ќе одвојам неколку кои што во моментов се работат. Така во моментов се работи на нов мост и нова улица, сервисна улица за поврзување на улица 500 со местноста Јака. Значи ја поврзуваме Јака со населено место Марино. 260 метри улица и мост кои што се во изградба и кои што очекувам до крајот на летото да бидат направени. Деновиве почнавме со реконструкција на патниот правец од селото Бујковци до селото Мршевци од над километар, кој што наредниве месец дена ќе се работи на тој патен правец и очекувам таму до крајот на јули, почетокот на август комплетно да биде завршена и оваа патна делница. Работиме на други помали рехабилитација и реконструкција на патишта. Се работеше и се заврши патот кон гробиштата во Милодиновци, деновиве ќе започне во Бучинци исто така патот 500 метри да се работи. Работиме исто така на фекалните канализации. Кај е приоритетот за фекални? Во однос на приоритетите морам да кажам дека во финална фаза сме на спојување на двата колектори кои што поминуваат од населено место Илинден кон Марино и веќе е во завршна фаза, деновиве ќе се пушти во употреба, односно изведување на фекалните води надвор од населените места. Исто така во делот на плац во Илинден во финална фаза е завршување на примарната и секундарната мрежа од фекалната канализација. Очекуваме до средината на јули тој дел да биде завршен, понатаму ќе се дуваат приклучоци. Исто така во Кадино првата фаза е во завршна фаза, додека втората фаза веќе отпочнавме со работа. Или имаме вкупно таму околу 6000 метри фекална канализација која што во моментов се градат, така да една сериозна офанзива. Морам да кажам дека наредниот период кој што следува не очекува пуштање во употреба или ставање во функција на неколку капитални објекти, така да очекувам во наредниот период фудбалскиот терен, фудбалскиот стадион во Илинден кој што е веќе завршен да го промовираме, кој што го работиме заедно со Фудбалската федерација на Македонија. Исто така здравствениот дом, кој што е исто така од наша страна изграден веќе. Очекуваме заедно со Министерството за здравство истиот да биде ставен во функција на граѓаните. Исто така морам да напоменам уште неколку други проекти, а тоа е изградбата на посебен парк плоштад на територијата на Илинден. Тоа е недалеку од тука на влезот на Марино, каде што на 5-6000 квадрати ќе се изгради ново парковско зеленило и ќе се направи нов плоштад за граѓаните на Илинден и очекуваме до крајот на јули, почетокот на август и ова да биде завршено, така да многу проекти се работат периодот. Леап тука? Така, убаво споменавте, кога веќе разговараме за експото, кога веќе разговараме за промоцијата на општина Илинден, за економските можности, економските потенцијали, добро би било да го споменеме и локалниот еколошки акционен план, кој што општината подолго време го немаше и годинава Советот на општина Илинден пред месец дена го усвои овој локален еколошки акционен план, кој што е многу битен, многу значен за општината, но и за сите чинители во општеството и дава еден нов моментум во работата на општината и е нов патоказ и е водилка за идниот развој на самата општина. И една од ретките општини која што го има овој леап покрај нашите и други стратешки документи кои што ги веќе ги имаме како општина. Претходно споменате, мислам дека веќе надмината работа, сакам да ве прашам кога има поројни дождови, нема поплавување, знаеме дека Илинден е ниско земјиште. Мислам дека е надмината или сепак имате некои делови од општината такви проблеми? Илинден од секогаш бил ранлив на атмосферските води, кои што ги предизвикуваат во најголем дел дождовите, нели? Затоа што е самото ниво на овој дел на Илинден, каде што се наоѓаат населените места, особено Илинден, Марино, Кадино, Мралино, е многу низок и во делови понизок дури од реката Вардар. И знае во некои делови од годината да има сериозен проблем. Затоа се трудиме максимално да го спречиме тоа. Имаме секоја година склучуваме договор со АД Водостопанство на Македонија, кои што се задолжени за чистење на одводните канали, атмосферските канали во општината, А каналите и Б каналите, кои што треба да ги одржуваат, така да се трудиме максимално да ги одржуваме тие канали, максимално на секоја улица која што ја градиме, гледаме да ги одведнеме атмосферските води, така да и решаваме исто парцијално определени делови кои што се посебно критични во општината, со
ставање посебни цевки, ревизиони, шахти и така натаму. Така да се трудиме максимално и тој дел да го решиме. Еве и последно прашање, Бучинско езеро како едно рекреативно капче го пуштивте во употреба, навистина убаво место за рекреација. Така е, како што споменавте, општина Илинден нема некои преголеми можности, потенцијали во делот на туризмот, тоа е факт, но еве на можеби една од најоддалечените точки во самата општина, не е најнебитна, него е најоддалечена. Тоа е во местноста на селото Бучинци се наоѓа една акумулациона брана и мало езерце, Бучинско езеро наречено, кој што граѓаните го користат за рекреација, особено оние што се занимаваат со спорт, со риболов, и често пати и во летните, па и во зимските месеци да таму и го посетуваат овој локалитет. Многу пати ни било сугерирано дека нели убаво би било нешто да има за релаксација на самите граѓани, иако таму се соочуваме голем дел од самото место е во приватна сопственост. Искористивме еден дел каде што државата има државна сопственост, така да направивме едно убаво катче за релаксација, одмор на граѓаните и мислам дека ќе биде многу користено. А исто така тоа доаѓа од еден како завршеток на еден проект кој што претходно го промовиравме, а тоа е трим патеката од манастирот во Еватовци до крстот во Бучинци, која продолжува до селото Бучинци и сега до Бучинското езеро, така да 5-6 километри трим патека, која што освен знаци и патокази има и летниковци, клупи за релаксација, така е ги поканам не само граѓаните на општина Илинден, пошироко и други граѓани во градот и во државата дека можат да уживаат во овие придобивки на природата. Ви благодарам за директното вклучување во утринската програма на македонската телевизија. Убав, како велиме, и плоден прв регионален саем за економски развој, еве експо, да го кажеме експо бизнес, и верувам дека ќе има општината голем бенефит. Така е, благодарам уште еднаш за поканата да гостувам во вашата емисија и уште еднаш ќе искористам приликата да ги поканам и сите компании, но и сите граѓани да присуствуваат утре и заутре на овој дводневен Експо Илинден 2025, се со цел врежување, како што кажав, соработка и Илинден да го направиме еден чекор повисоко да го подигнеме. Ви благодарам уште. Ви благодарам и на вас. Студио.